Почитувани, општина Кисела Вода се дави во ѓубре. СДСМ во предизборието ветуваше чиста и еколошки здрава општина, а сѐ што добија граѓаните на општината е само уште една ноторна лага на Темелковски и СДСМ. Темелковски вети еколошки чиста општина, ефикасен одвоз на смет, чисти улици и намалено загадување. Еве, како што може да видите, сѐ што Темелковски кажа, излажа. Веќе со недели цела Кисела Вода тоне во отпади, диви депонии, и сведок на тоа е и оваа локација на која што го одржуваме денешниов прес. Поплаките на граѓаните се секојдневни, а постои сериозна опасност од ширење на заразни болести. Темелковски и самиот во својата програма напиша дека контејнерите преполни со смет претставуваат опасност која може да предизвика ширење на зарази. А сега, кога седна во својата фотеља, очигледно заборави каква опасност за граѓаните тоа всушност претставува. Ѓубре има насекаде, по улиците и тротоарите, по парковите и зелените површини, на местата каде нашите и вашите деца си играат и секојдневно поминуваат. Неспособноста на Темелковски и луѓето околу него е очигледна за сите. Неговата неспособност го загрозува здравјето на сите граѓани, а ваквата нехигиена на јавниот простор може да предизвика сериозни здравствени нарушувања кај граѓаните од општината.